Штипскиот сопран со европско реноме Елена Голомеова заедно со Скопскиот камерен оркестар в петок со целовечерен концерт го отвара годинешново 33-то по ред Штипско културно лето. Настанот ќе се случи во големата сала на Домот на културата Ацо Шопов и од тогаш па се до 30 јули ќе реализираме 15 содржини, разновидни по својот карактер, театарска представа, две ликовни изложби, една изложба на фотографии, пет рок концерти, еден музички хепенинг, тоа е традиционалниот хепенинг на 12 на планината Плашковица во планинарскиот дом Вртешка, повеќе концерти во Уметничката галерија Безистен. Како мегник на летните случувања од културата, Штипското културно лето во своите 30 денови ќе внесе живот во вообичаеното летно штипско сивило. Општина Штип како организатор и покровител оваа година ќе се потруди да го задржи реномето на најстара и најреномирана културна манифестација, односно фестивал кој што го организира таа во рамките на своите надлежности. Изложбата на фотографии Штип Рок Подиум на 30 јули го затвора Штипското културно лето. Буџетот за годинашното издание на една од најстарите манифестации од културата во Штип тежи 300.000 денари.